Господине Георгиевски, вие бевте еден од главните, всушност главниот иницијатор за осуществувањето и за независноста на Република Македонија, а потоа тоа се круниса со референдумот на 8 септември 1991 година. Како после 30 години гледате на тие настани, на тој ден, на референдумското изјаснување и големата поддршка што ја дадоа граѓаните за независноста на Републиката? Саше, благодарам за поканата. Најпрво ќе ми дозволиш да им честитаме 30 години јубилеј на сите граѓани на Македонија. Навистина, јас обично многу годишнини, кога ќе дојдам со септември, сум го прескокнувал со изјави, затоа што мене понекоја станува и дегутантно. Меѓутоа, навистина, сега бројката од 30 години ме тера да се приклучам кон ова општо славење, затоа што навистина не сум ни свесен дека поминаа 30 години, а пак од друга страна 30 години минато се гаранција дека ќе не биде во идните 30 и во идните 300 години, нели така? Кои се сеќавањата од пред 30 години? Знаете, денеска ние независноста на Македонија нешто ја доживуваме како реалност, како нешто дадена, како од секојаш да сме живееле, нели, со таа независност, меѓутоа еве ние малку постарите генерации се сеќаваме дека и не беше така, дека тој чекор на одвојување од Македонија од бивша Југославија не беше толку едноставен и можам да кажам дека покрај големата возбуда која владееше во тој период, па и самиот ден и година напред и година назад, постоеше еден перманентен страф. Вие се сеќавате, тогаш беше Милошевиќ во најголемата негова моќ, во неговата најголема сила, и сметам дека тој страф беше општо присутен во не само во македонскиот простор, тој беше на целата територија на бивша Југославија присутен, да не почне војна, повторно да не настапи таа стара удба, да не ги собере преку ноќ сите политичари во Македонија и да нема ништо од тој сон. Значи, тоа беше едно време навистина на големо премрежие, и покрај тоа што како што минува времето, лошите емоции остануваат на страна и остануваат само добрите. И се надевам дека ќе биде и понатаму така. Со еден поглед на назад во изминатите три децении, доживеавме подеми и падови во различни периоди и на различни теми. Сепак, која е вашата збирна оценка за изминатите 30 години? Ја гледате ли денес Македонија таму кај што сакавте да видите пред 30 години? Па морам да кажам дека не сум ги замислувал сите работи дека во тој правец ќе се движат. Меѓутоа, очигледно пак, кога ќе погледне човек и покрај тоа што се работи за 30 години, ретко која држава има толку бурна историја во 30 години независност, колку што да речеме ние, ако ја погледнете, да речеме, една Словенија, една Романија, една Полска, ќе видите дека таму работите на тоа посткомунистичко општество, деа некако многу полесно, помеко и најверојатно со сите нивни проблеми, нели? Меѓутоа, кај нас имаше навистина драматични настани, кои од една страна ги поминавме многу лошо, оставија многу лоши последици, меѓутоа пак од друга страна ни даваат надеж дека овој народ и оваа држава има капацитет да обстане. Да речеме, тука би ги набрал разните ембарга кои доаѓаа према Македонија. Тука би ги направил атентатот, а подоцна и смртта на председателот. Тука би ги ставил кризите што доаѓаа. Прво, кризата во соседна Југославија, која толку многу НАТО бомбардирањето кој толку многу имплицираше врз Македонија. Нашата македонска криза. И да не зборувам уште колку други настани такви се привлекуваа, кои има сериозен инцидент, сериозна индиција да ја затресат државата, меѓутоа државата го победуваше тоа и продолжуваше понатаму. Денеска сме членки на НАТО, да се биде членка на Обединетите нации, таа привилегија имаат само 190 и нешто држави. Мислите ли дека во јавноста е тоа доволно вреднувано? Мислите ли дека македонската јавност денеска, па дури и генерациите кои се родени после 91 година, го разбираат значењето на сите овие настани? Па не, мислам дека не баш, не, некако како да не сме свесни каков подарок ние имаме, како не знам дали ова е подарок на Господ пред Македонија, дали е некое плакење на нашите тежок животни за историјата,
Меѓутоа, навистина, јас во секој момент сметам дека треба така да гледаме како дека многу консталации, еве сега да бидеме малку приземени, многу политички консталации требаше да се случат за да Македонија стане самостојна и независна. Вие се сеќавате тогаш беше тој на момент распад на целиот комунистички блок, распад на советскиот блок, конечно распад на Југославија и во, ако не се тоа случише, најверојатно уште немаше да бидеме ние самостојна држава. Значи имаше многу многу политички консталации и имаше многу подршка од навистина од Господ кој ни даваше сила да продолжиме и да го оствариме тој сон. И јас сметам дека секогаш кога ќе ни дојде вака нели тешко, кога ќе имаме некои тешки настани, не смееме да го заборавиме фактот дека сепак имаме независна и самостојна држава. Таа самостојна држава е меѓународно легитимирана и едноставно да се трудиме да ја збогатуваме, да ја храниме со енергија таа наша држава со сите тешкоти што ги има. На крајот, сумарно, дали е перспективата подобра од ова што е зад нас? Па се надевам дека перспективата треба да биде подобра, поготово ако успееме да влеземе во Европската Унија, еве тој пат веќе го почнавме со НАТО влезот. И верувам дека, пеете, секое време си има очигледно некои искушение. Вие се сеќавате уште таму кога се распана комунизмот, познатиот филозоф прогласи ова е сега крајот на историјата и почнуваме влегуваме во една, нели, ќе влеземе во една досадна светлина, ама досадна иднина. Испанда баш кога е прогласија крајот на историјата, почнува во светот најбурните настани да се случуваат. Така што тешко е човек да дава некои како да кажам преоптимистички изјави. Конечно на крај краиште ве се погледнете го ова со ковидот. Нема држава која не е на некој начин ударена од овој од оваа криза која едноставно не доаѓа од никој не е крив заради тоа, нели? Доаѓа од негде од надвор и морате да се борите со тоа. Во таа смисла сигурно ќе има многу искушенија. Балканот очигледно исто така едно подрече самото по себе се уште се отвараат разни приказни вака така во тој правец, во оној правец, но и до сето тоа сметам дека сега можеме полесно да го поднесеме. Ви благодарам. Ви благодарам и вам.